гледате, ве гледате, активно се работи. Нормално, моментот на фитинг е можеби еден од најспецифичните, како се однесуваат аутфитите на моделите. Мислам дека добро тече работата. Не сум ни свесна, поминува времето онака. Уживам во тоа што сме го сработиле. Се надевам дека на 28 во Дауд Паша ин Хамам ќе уживате сите заедно со нас во 20 часот и 30 минути. Ве очекуваме да дојдете. Што очекувате од ревијата во среда? Реално очекувам се, да кажеме, како секогаш реакции во главном биле позитивни. Реално е да бидат некогаш и негативни и тоа очекувам, сугестии. Лично знам дека сум многу задоволна затоа што отидовме чекор напред во изведбата на моделите, што се однесува од аспект на конструкција, на спои на материјали, на текстури кои што не се спојливи. Мислам дека тоа е уште еден доказ за нас лично како модна куќа, дека еве, можеме можеби да се носиме и со светската мода, што за мене е многу битно. Имаме еден одличен тим кои што активно учат, се надградуваат, работат. И за мене ова чекор напред во модата кој што Елена Лука до денес ја работела. Колекцијата има доста геометриски форми. Случајно или? Па не, тоа баш ме прашува. Вика, добро, па вие почнавте да градите и згради, во контекст на ова ме прашувате сигурно. Да, почнавме да работиме, нели, ја одамна сум во градежништво, тоа ми е другата дејност, да речеме. Имаме доста наши објекти под брендот Елена Лука Хом. Сигурно доста од гледачите ваши имале прилика да го видат тоа што го работиме. И секогаш ми е атрактивна архитектурата, инспиративно ми е сето тоа да го работам. Има интересни такви моменти во самата колекција, меѓутоа, од друга страна, имаме спои на самата конструкција архитектонска или скулптурна, би рекла, со меки форми кои што пак ја покажуваат крашливоста на жената, од една страна цврста и доминантна, каква што е, а од друга страна суптилна, нежна, кршлива, какви што сме, нели? И така да таа беше идејата, еквивалентно да речем како и интериерите можеби во градежништвото, во самите станови, во апартманите и така.